ВМРО-ДПМН ги објави имињата на кандидатите за градоначалник во останатите општини од Југоистокот, откако предходно ги откри имињата за Струмица, Валандово и Радовиш. За овие три општини нивниот дути, како што е познато на јавноста, се Марен Байрактаров, Николче Чурлиновски и Сашко Николов, од кои Чурлиновски ќе атакува на четврти мандат во Валандово, а Николов на нови 4 години во Радовиш. Централното раководство на партијата ги соопшти кандидатите во останатите општини од Југоистокот каде нема нови имиња за градоначалничката фотелја, со исклучок на Богданци, каде Анастасио Лумчева нема да биде кандидат. Таму ВМРО-ДПМН на следните избори ќе трча со Никола Роглев. Во Гевгелија ВМРО-ДПМН ќе оде со Иван Франков, кој претендира за трет мандат. Во Дојран, адут на партијата повторно е Борче Стамов, кој доколку ја добие довербата на дојранчани, ќе му биде втор мандат. Нито во Струмичко-Радовишкиот микрорегион нема нови имиња за градоначалници од ВМРО-ДПМН. Во Василево кандидат е Ванчо Стојанов, во Босилово Љупчо Колев. Тие ќе атакуваат на трет последователен мандат. Во Новосело кандидат за градоначалничката фотелја е Блажо Велков, додека во општина Конче Благо Јованов, кои претендираат за дополнителни 4 години владење и водење на нивните општини. Станува збор за проверени искусни кадри кои зад себе имаат оставено и реализирано повеќе проекти во интерес на граѓаните, стои во објаснувањето на ВМРО-ДПМН за предложените кандидати. Вечерва на помок истекува рокот за поднесување на кандидатурите до Државната изборна комисија, која во рокот 48 часа ќе мора да потврди дали кандидатите што претендираат за освојување на локалната власт ги исполнуваат условите.